Сточарите од Иловица и Штука си ги бараат парите од обештетувањето за говедата заболени од јазлеста кожа. Околу 300 говеда од двете струмички села пролетта беа одземени од Агенцијата за храна и ветеринарство, но за нив не добиле ниту денар. Фармерите велат дека не можат да ги обноват своите стада, а барањата им биле пополнети уште пред 2 месеца. Кој изима, тоа е ветеринарен инспектор Ванчо од Василево, ни беше кажано и при записници дека кравите ќе бидат обештетени платно од страна на државата и после месец дена од убиството на говејата навикнаа таму во Министерството Струмица, пополниме еден формулар, ни оцени и кравите, ни кажа колку вредноста ќе кошне на крава и кажа оти во кратко време ќе бидат исплатени, до денес кема ништо исплатено на човеците, а целокупната штета на Иловица како село населено и Штука, што сум разговарал со ветеринарниот наш матичен лекар Тони Христов, имам добиен податок дека од меѓу двете села има загинуло околу 300 глави говеда, поништени се због болеста. А од сега тие 300 глави, знам оти, питам луѓе што се били ухватени од таа проблематика, никој още не е измал пари. Покрај заболените грла, одземени се и здравите од стадата каде што се појави болеста јазлеста кожа. Нив ги откупуваа кланиците, но сточарите не ги добиле своите пари. Најавуваат тужби доколку до крајот на септември не им се исплатат кравите. Има земјо ние 6 глави. Обеќаваат ќе ги платат, а нема ништо още платено. А дали ќе платат, дали не знаеме тоа. Или може да се тужи, тоа гар не се држи така. Што би рекла, прашувавте ли? Прашуваме, кажаваат за месец, две ќе ги платат, а нема динар дадено още. Колку пари од прилика треба да добиете за тоа? Од прилика 4000 евра. Треба да земам, ама нема ништо още. Ама грлата не може и одново, точно е тоа не можеме. Ја утре ќе одат у Радовиќ да терат пари за тие што ги клаат таму. И за них нема пуштено. Или гаасти ќе тужат, нема, тоа не се издржува. Од Агенцијата за храна и ветеринарство велат дека е почнато исплаќањето на сточарите кои имале заболени говеда од јазлеста кожа. Динамиката велат дека зависи од тоа кога пристигнале барањата од сточарите. Според директорот Поповски, интензивно се работи на обработка на барањата и веднаш се процесуирале за исплата. До сега агенцијата исплатила преку 20 милиони динари на македонските сточари.